Народниот правобранител Иџет Мемети ги презеде работите во свои раце откако пратениците не го усвоија извештајот со кој требаше да ја задолжат владата да ги спроведе препораките за подобрување на влошените состојби со човековите права кои ги регистрирал омбудсманот. Мемети денеска најави дека лично тој ќе го достави годишниот извештај до владата со барање да се спроведат препораките содржани во него. И ќе барам владата на Република Македонија да ги разгледа на седница на влада. И истата да утврди мерки со задолжување на управните органи или министерствата или дирекциите како сакате. А после 6 месеци, пошто ние ќе ги следиме, да не информира нас до каде е спроведувањето на таквите препораки. Само така има смисла и само така може да функционира парламентарната демократија. Коментар побаравме од владата, меѓутоа оттаму не одговорија на нашите прашања. Иако во собранието беше обезбеден кворум за гласање, извештајот на Мемети не помина бидејќи во салата беа отсутни голем број пратеници во моментот кога требаше да се гласа. Хелсиншкиот комитет за човекови права ова го препиша на несериозноста на парламентарното мнозинство. Во најмала рака е несериозно владеачкото мнозинство да нема обезбедено кворум за да се изгласаат ваквите исклучително важни мерки. Апелираме до пратениците, особено до владеачкото мнозинство, во најкосможен рок да ги изгласаат мерките содржани во извештајот на Народниот правобранител, каде се наведени препораките на Приба. Координаторот на СДСМ пак Томислав Тунтев денеска образложи дека пратениците не гласале бидејќи биле деконцентрирани. Затоа што беше веројатно, се јас предпоставувам, после се консултиравме со пратениците, беше прва точка, на таа прва точка кој бил сконцентриран, кој не бил сконцентриран и кога ги гледавме кој како гласал, од присутните не гласале, значи немаше против или воздржан, не гласале од немарност веројатно или од несконцентрираност. Значи навистина се работи за технички пропуст кој во моментот беше воочен од председателот, меѓутоа немаше како во тој момент да биде исправено. По вчерашното неуспешно гласање, опозицијата обвини дека владата лажно се грижи за човековите права, иако на вчерашната седница за време на гласањето во салата имаше само едва и десетина пратеници на ВМРО-ДПМН. Инаку според новиот закон за народен правобранител од април годинава, собранието мора да го усвои извештајот на омбудсманот и да ја задолжи владата да ги спроведе зададените мерки.